Денеска се одржува обука намената за лица со попречена синините семејства, каде тие ќе се обучуваат како да ги перцепираат информациите од страна на медиумите, како да препознаат што е лага, што е вистина, кое е пласирано, дали е тоа преку телевизија или социјални мрежи, затоа што оваа категорија на граѓани е најизложена на манипулација, но и ке, обуката ќе биде и сами како да ги кажуваат своите проблеми, но и добрите работи, пред медиумите и во јавноста, затоа што ние како Дружение Инклузива апелираме да сите лица со попреченост јавно да зборуваат за остварувањето на нивните права, но и проблемите во секојдневниот живот, затоа што тие ако не зборуваат и не бараат поддршка од страна на институциите, никој не ги знае нивните проблеми, ниту пак ќе сака да ги реши. Ова е дел од проектот Инклузија преку медиуми, каде што на Дружението Инклузива партнер е локална телевизија ТВ+, но сите информации се пласираат и на национална.